Кога се сече шумата, тогаш царува и ерозијата. Уништуваме се пред себе од природниот хумус до се што направила човечката рака, посебно на тој удар се браните на вештачките езера. 17 се високи брани, а нивната вредност се цени на неколку стотини милиарди стари динари, објекти од огромна вредност и значење кои за релативно кусо време можат да бидат и уништени. На браните Калиманци, Липково, Градче, Глажањ, Турје, Тиквеш, во овој момент им се заканува смалување на нивниот век на трајање поради големите количини на ерозивен нанос, кој од година во година се повеќе зафаќа од нивниот корисен акумулационен простор. Како да ги спасиме браните од ерозија е проблем кој е поставен не само пред оние кои непосредно работат со овие објекти, туку и пред целото наше општество. Некои стручњаци проблемот на ерозија го сметаат за национален проблем. На територијата на нашата земја регистрирани се околу 25.000 порои. Повеќе од 8 милиони хектари површина запатена е со процеси од ерозија која настанува од водата и ветерот. Од оваа површина просечно годишно се создаваат 160 милиони кубни метри нанос. Ако под предпоставка дека само 10% од оваа количина е однесено од ораници, тогаш Југославија неповратно годишно губи околу 6300 хектари плодна земја. За ситуацијата во нашава република ќе наведеме само еден податок. Реката Вардар годишно однесува 1000 хектари обработлива површина, висока 40 сантиметри. Еве како изгледа ситуацијата на браната во Калиманци. Браната Калиманци е основен објект на хидромелиоративниот систем Брегалница. Нејзина улога е да ги зафати проточните води на реката Брегалница, Каменичка река и водите кои настануваат за време на вегетативниот период. Вака собрани, водите во акумулација од 120 милиони кубни метри годишно наводнуваат 28.000 хектари површина. Тоа е нешто повеќе од половина од вкупната нето површина која се наоѓа во долниот и средниот тек на реката Брегалница. Самата брана е земјена со висина од 92 метри, а површината на водното огледало при полна акумулација изнесува 595 хектари. Вкупната количина што се испушта од браната проаѓа низ електроцентрала со сила од 12,8 мегавати. Испуштената вода проаѓа низ природното корито на Брегалница во должина од 12 километри се до околината на селото Исти Бања, Виничко. Овде водата се запира со малата разводна брана и преку два магистрални канали, чија должина изнесува 135 километри, се дели во две насоки. Во системот влегуваат и голем број помали канали, чија должина изнесува 1025 километри. Вака изградениот систем чини 66 милиарди стари динари. Заедно со сите објекти кои се изградени врз база на системот или се во тек на градба, изнесуваат над 200 милиарди стари динари. Од тука може да се види од каква важност и функција е овој систем. Според проектот, целиот систем ќе биде завршен со изградба на каналска мрежа на уште 2773 хектари обработлива површина. Од вкупната сливна површина од 4307 квадратни километри, регистрирани се 258 порои, чија сливна површина изнесува 2906 квадратни километри. Овој податок доволно говори на каков ерозивен терен е сместен овој систем за наводнување. Затоа вкупно создадениот нанос од ерозијата изнесува површина од 871 километар квадратен со висина од 1 метар.
Од овој нанос до реките и полето доаѓаат 1.422.000 кубни метри годишно или нанос од 489 км квадратни со висина од 1 метар. Другиот се таложи во Вештачкото езеро. Браната Каливанци и сливот до Каливанци во ерозивно подрачје, уште при проектирањето, а и пред тоа претходеа мерки, како да кажем, и за уредување на поровите, како би се спречил нанос да доаѓа во акумулациониот простор. На сам Брегалничкиот слив зафаќа околу 4600 км квадратни сливно подрачје, на кои се регистрирани 258 пороја. Уште толку и при проектирањето се предвидени уредување на 50 пороја, а се уредени 40 пороја. Тоа значи да од 120 милиона кубика корисен простор за вода, веќе имаме 2.740.000 кубика изгубен песок, више тоа не е вода. Сигурно е дека при проектирањето и изградбата на браната стручњаците предвидуваа одредена ерозија, но во изминатите неколку години количината на ерозивниот нанос ги надмина очекувањата и предвидувањата. Во 1970 година во договор меѓу регионалното водостопанско предпријатие Брегалница од Кочани и Републичкиот завод за водостопанство на Македонија донесена е одлука за следење на ерозивниот нанос во браната Калиманци. Така, по извршените мерења на наносот во периодот од 1970 до 1975 година, наносот во акумулациониот простор на браната изнесува околу 5 милиони кубни метри. Од овој нанос во корисниот дел на браната за секогаш се наоѓаат 2.764.000 кубни метри нанос. Со други зборови речено, се намалува ефектот за акумулирање на вода, а тоа е секоја година 600 хектари површина помалку можат да се наводнуваат. Ови испитивања и мерења што ги вршиме покажуваат каде тој нанос доаѓа, мислам во акумулациониот простор кај се акумулира, на основа анализите од кои подрачја на сливот доаѓа тој нанос, со која големина на наносот, и тоа ќе не биде тие испитувања ќе не бидат основни показатели за понатаму што треба да преземе, мислам. Просечно годишно во браната влегуваат околу 1 милион кубни метри земја, камен, песок и друг материјал или измерен во вагони, тој материјал може да се товари во композиција долга 999 км, составена од 66.666 вагони. Ако би се чистел наносот од браната, што досега никаде во светот тоа не е сторено,
би чинело повеќе отколку кога би се изградила нова брана. Еве како изгледа наносот во акумулациониот базен. Овој дел е од корисната акумулација. Вака изгледа и дното од езерово. За да се спасе треба да се уложат што поголеми средства за пошумување. Ние до сега имаме пошумување многу мал дел. А дали вие како работна организација, стопанска организација ова Брегалница која е регионална за овој дел, дали сте способни, например, вие за една таква голема инвестиција и во пошумување и во прегради сами? Ние како предпријатие за една таква голема инвестиција нормално дека не би могле сами да направиме. Дали сте дошли на некаква иницијатива? Технички и стручно сме опремени да работите околу изведувањето на тие работи можеме да ги изведеме. Затоа што и сите овие систем на прегради и пошумување сме ги направиле со наши стручни луѓе. Имаме работна единица која още со формирањето на водостопанското предпријатие и пред тоа работела на уредување на пороите и денеска врши одржавање и понатамошно уредување колку можеме ние како организација да одвоиме. До сега 6 милиарди и 400 милиони стари динари се потрошени за заштита на браната од ерозија. Од овие средства најголемиот дел се потрошени за заштита на акумулациониот базен. Пошумени се 2000 хектари голини, уредени се повеќе порои со бетонски прегради, а најголемиот дел од средствата потрошен е во уредување на Каменичка река. Ова што е досега сторено за заштита ни оддалеку не е доволно за спасување на браната од полнење со разновиден материјал. За конечно уредување на ерозивните површини, чиј простор изнесува 22.000 хектари, потребни се огромни средства. Денес да се пошуми 1 хектар чини 2 милиони стари динари, а овие средства водостопанската организација не е во можност да ги обезбеди. Исто така за дискусија и тоа на која заштита требало и треба да и се даде приоритет, дали на градежна или на биолошка, односно пошумување на голините со кои овој крај изобилува. До сега околу обезбедувањето на средствата за уредување на порои и на пошумување на голетините идеше преко фондот за води, поранеше фонд за води. Сега и секоја општина си за себе конкурира на тај фонд за пари и врши уредување. Исто така и ние сме корисници на тај фонд, добиваме за одржавање на веќе изградените прегради, голетини што се пошумени и така натаму. Треба средствата сите што се добиваат у Република да се уединат на едно место и да повеќе средства се улагат на поедини места. Постепено да би могле да ги уредиме сите порои, да не бидат рацепкани на секоја општина, да речеме помалку да се даде, а со тоа многу малку површини, него постепно да ги уредуваме. Мислам да ги пошумуваме голетините и да ги уредуваме пороите, да бидат средствата сконцентрисани. Бидејќи браната, а и целиот систем се простираат на 6 општински актари, кои што непосредно се заинтересирани за векот на траењето на браната, регионалното водостопанско предпријатие или општината Делчево, на која и припаѓа целото ерозивно подрачје, не ке можат сами да го решаваат овој проблем. Впрочем, и мислењето на председателот на собранието на општина Делчево е насочено кон заеднички договор со сите непосредно заинтересирани. Нашата општина има 58.000 хектара површина, од кои 22.000 хектара се ерозивни. Тие во главно го прават наносот на браната Кариманци и познато ни е дека во овој период од која е таа направена, ерозиите се 3 пати поголеми него планираните. Односно, векот на браната е планиран за 100 години, меѓутоа со овие наноси не може да биде повеќе од 30 до 40 години.
Браната е само на наше подрачие. Таа надминува и нашите интереси и нашите можности. Ние како општина не сме во состојба да оваа ерозија ја спречиме. Досега од ослободувањето имаме пошумено 3500 хектара, од кои 1800 хектара од водостопанското предпријатие Кочани, а 1700 хектара со доброволни акции и шумското стопанство. Мислам дека водостопанското предпријатие заедно со сите заинтересирани, во кои спаѓаат 6 општини, во Источна Македонија све до Велес, треба да се направи програма да се стартува пред Фондот за води и со заеднички средства и помошти на работните организации и на општините да се оваа акција интензифицира. Досега се вложени над 200 милиарди динари во главни водови, разводна мрежа, преработувачки капацитети. Сите тие се заснивани на браната Калиманци. Мислам дека ова заслужава далеко поголемо внимание, за да векот на браната биде спасен. Дали како инженер тврдите за една брана што е подобро, да се направат прегради или да се пошумат одредени локации? Тоа зависи од теренот каков е. Мислам, површината, сливното подрачје какво е за над една акумулација. Преградите како што се на системот на прегради како што се на Каменичка река, тие имат таа задача улога да го намалат наклонот на Каменичка река, со тоа да големите води кои ќе надојдат, да нема таа брзина на водата, да може да го транспортира на нос. Тоа е една од градежните мерки. Али исто најбитно е пошумувањето. Значи, ако немаме транспортирање на земјата од површините во реципиентите, тогаш ќе нема потреба и од вакви прегради за правење и за носење на нос понатаке. Неопходно е лоцирање и пошумување на ерозивните подрачја, пошумување на голините или градба на нови акумулации, како што ќе биде браната кај селото Разловци Делчевско, која ќе служи како регулатор на браната Калиманци. Зашто 600 хектари помалку површина во сувото поле на реката Брегалница не е само штета, туку и разочарување за сите оние кои за време на склучувањето на договорите за испорака на вода секоја година од 15 април до 1 мај не добиваат вода, а нивниот број секоја година е поголем. Зашто наносот и без наше присуство си го чини своето, како со браната Калиманци, така и со Липковска брана, Градчека и Кочани, Глажњ, Турје, Шпилје и уште некоја. Најдобра заштита од ерозија представува силен растителен покривач. Растителниот или биолошкиот начин на заштита секогаш е секаде пред техничките мерки, што исто така можат да бидат од голема корист само ако се применуваат како дополнителни мерки заедно со биолошките, но никако не можат да се прифатат како нивна замена. Шумската вегетација представува најефикасен од сите растителни покривачи за намалување на ерозијата. Затоа, во реоните каде што климатските услови се поволни, како што е скоро во целава наша република, пошумувањето треба да биде трајна грижа на сите нас, зашто општо правило е дека многу полесно е да се спречи почетокот на забрзувањето на ерозијата, отколку таа да се запре кога е силна. Во прилог на ова ќе наведеме еден пример од кој можеме да извлечеме повеќе поуки. Уште во текот на 1941 година на една брана од реките во државата Тенеси беа извршени мерења за време од 5 години, исто онака како што сега е сторено на бранава Калиманци. Забележана е огромна ерозија и полнење на браната. Тогаш е пристапено кон брзо пошумување со шума карактеристична за тоа подрачје – борот, пинус, теада. Промените на теренот во идните 5 години се менувале како на филмско платно. За 5 години ерозивната штета била намалена за 90%, површинскиот слив од просечниот дожд е намален за 34%, а максималното носење во еродиран нанос од силните поројни дождови е намален на 75%.
Во наредните 10 години носењето на наносот после дождовите било смалено на 30%, а загубите на земјиште биле сведени само на 4%. По овој пример може сосем јасна да биде поуката дека пошумувањето представува основна одбрана од ерозијата.